Гевгелиските таксисти се повторно на пругите. Ги блокираат возовите со мигранти и не дозволуваат да тргнат од транзитниот центар Вино Југ. Ова е трет штрајк на лиценцираните такси превозници, кои бараат од надлежните да им овозможат подеднакво учество со Македонски железници во транспортот на бегалците и мигрантите. Ќе стоиме додека нашите права не се остварат. Ако треба, фамилиите ќе ги донесеме и ќе чиниме додека не дојдат. Министери, градоначалници, полицајци, командире, се додека не ни кажат што треба да правиме со нас. Ние кога штрекуваме, викат се на погрешна врата сме. Еми сега на која погрешна врата? Сега сме на шинта. Значи, оваа која погрешна врата е и што да направиме? Со часови е блокирана пругата, а транзитниот центар Вино Југ постепено се полни. Луѓето кои со часови чекаат во камповите велат дека сакаат што побрзо да ја поминат Македонија, бидејќи се изнемоштени од патот и немаат намера подолго да се задржуваат во земјите од балканската рута. It's very, very hard. We see death, our eyes. But I will send a message. If this war don't stop Bashar al-Assad, many, many refugees will come. Now, we need to end this problem. Во меѓувреме, околу 300 припадници на Фронтекс и 15 бродови се распоредуваат на грчките острови, за да помогнат со справувањето и регистрацијата на големиот број илегални мигранти и бегалци кои пристигаат од Турција. Вкупниот број на припадници на Фронтекс треба да достигне околу 400, што според грчките медиуми е помалку од очекуваниот од страна на грчките власти. Проценките на Фронтекс се дека во текот на декември во Грција пристигнале 80.000 бегалци и мигранти од Турција.